Добар ден на сите. Добар ден. Ако сте спремни, може да ја почнам пресконференцијата, така? Не да сме спремни, министерке, ко запета пушка сме. Браво, браво. Министерке, мора да признаам дека хаљинава многу убаво ви стои. Ај, фала, фала, фала што примети. Да ви кажам, јас сѐ што си купувам, си купувам на попуст. И така, тоа е убаво, ама на попуст е купено. Штедлива е нашава влада. Браво. Штедлива и скромна. Така. А, мислам, се осеќа тоа, поради тоа, нели, Ај, колега, ај, колега. Расте вашето BDP, мислам. Колега, не мрчи, ај. Добро, добро, ајде сега, ајде да почнеме. Ајде. Вака сега. Оваа година, по 6 години пост, конечно ќе има учебници по странски јазици. Браво. Дури по цена и вработените од МОМ да не одат на одмор. Во септември, здравје Боже, ќе има учебници за сите ученици. Нема више скрипти, нема више фотокопии, нема више искинати учебници, значи све ќе биде пиц-пец. Ако имате прашања, повелете. А што ќе имаме прашања, ова е супер вест, секоја чест. Фала, фала. Јас ќе се надоврзам на колегата, секоја чест. Супер, штом се слагате со ова, да продолжам понатаму и уште нешто друго да ви кажам. Ајде, ајде. Економијата добро се движи, искрено се надеваме дека ако успееме да направиме сѐ што беше ветено во предизборната програма, можеби дел од иселеното население ќе почне да се враќа. Сигурно. Сите сакаат да се вратат дома ако имаат услови за живот, така ли? Ама така е, министерке, да, да. Апсолутно е така. Нашата влада работи на тоа. Дома си е дома, и Владо Јаневски пееше. Точно, точно така. Какво враќање, бе, министерке, се слушате ли што зборите? Колега, многу мрчиш. Шо мрчам, сите бегаат ко попарени. А како не бегаат? Е, еве, сега ќе ве демантирам, гледам. Дечко, дојди малце со куферот ваму. Каде ќе патуваш? Не патувам, ја се вратив, сега се вратив и не планирам да си одам. А од каде се вративте? Од Германија се вратив, таму нема леб, бе, катастрофа е таму, бе. Нема леб таму. А, извини, колку години беше во Германија? 5 години, пет. Да. Со авион се вративте сега? Да, бе, да, со авион. Дали во тој авион кај што патувавте и вие имаше и други повратници од странство кои имаат намера да останат во Македонија? Па да ти кажам право, имаше уште тројца. Охо! Колега, ова е ексклузивка. Бомба, бомба вест. Јас одам да ја објавам. И ја исто, исто. Нашите се враќаат дома. Министерке, лудница сте, само напред. Лудница сме, знам, напред. Знам. Добар бев. Одличен. Одличен, еве ти 50 евра. Чекај, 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 како 50, како пет, нели за 100 ќе се договоривме? Аман бе, така млад, а таков материјалист и биди така за едно 5-6 месеци. Ќе ми требаш исто да ми глумиш повратник од странство, добро? Ама чекај, нема да можам. Зашто, па што? Нема да можам, јас сега на 1 август летам за Чикаго кај чичко ми и таму ќе почнам да живеам, не се враќам од таму. Аман бе, ама си будала бе, а бе, дечко. А имаш ли некој другар што сака да заработи лесна и убава пара? А имам да ти препорачам, еден ќе ти пуштам контакт, Мартин се вика човекот, на Вибер ќе ти пуштам контакт, он со мен идеше на аматерски театар, ќе ти заврши работа, така да немај гајле. Добро, само да не ме забориш. Ти го праќам одма. Ајде, пријатно. Ајде, фала ти уште еднаш.